Демократска унија за интеграција достави приговор до Државната изборна комисија за избирачкиот список, а особено за гласачите кои се пријавени за гласање во амбасадата на Република Македонија во Тирана, Албанија. Приговорот е поднесен за 453 гласачи, што врз основа на податоците од избирачкиот список, повеќето од нив имаат иста адреса на живеалиште, и тоа во општина Центар, 105 граѓани во шест различни адреси, меѓутоа има 21 лице, дури 25 лица во некои случаи со иста адреса на живеалиште во општина Центар. Во општина Кичево за 113 лица, меѓутоа има од 9, 14, па дури и 20 лица со иста адреса на живеење во општина Кичево. Во општина Ресен за 235 лица, односно граѓани, и тоа, значи, таму е подраматична ситуацијата, затоа што од 15, 17, 18 лица во иста адреса, па дури и 43 лица, односно гласачи, со иста адреса на живеење. Или вкупно 453 граѓани кои се пријавени за гласање во амбасадата на Република Македонија во Тирана, за нас се спорни. Со оглед на фактот дека ние сме посветени за слободни и демократски избори, оваа обврска исто така е и за државните, и за институциите кои организираат избори, бараме Државната изборна комисија и Министерството за внатрешни работи да го разгледат нашето барање и да ги избришат овие лица од избирачкиот список, со што ќе се придонесе за поголема доверба во изборниот процес. Исто така, апелираме до горе споменатите институции да ги разгледат и другите евентуални случаи на неосновано пријавување на гласачи, сѐ со цел да имаме изборен список кој ќе биде основа за доверлив и прифатлив процес за сите страни кои учествуваат во изборниот процес.